Подобра бизнис клима за независност и интегритет. Ова беше темата на панел дискусијата која се одржа во рамките на одбележувањето на 15 годишнината од постоењето на Бизнис Конфедерацијата на Македонија. Според председателот Миле Бошков, има два начини на мерење на бизнис климата во земјава. Првиот е тој што реално го чувствуваат работодавачите и компаниите, а вториот се сите законски регулативи. Во овие два начини понекогаш постои несогласување, вели тој. Дека во Македонија на некој начин водењето на бизнис е унапредено со мерки, реформи, законска подкрепа. Од друга страна, има шанси да се каже дека бизнисите и не секогаш ги чувствуваат правите спроведување на тие закони и не секогаш таа регулација која е направена секогаш е од полза и од олеснување на водење на бизнис. Од друга страна, нашето место како рангирана економија секогаш е постојано години ве наназад на високо место, меѓутоа сметаме дека самото спроведување на и на некој начин водењето на бизнис во Македонија дека секогаш треба да има промени кон подобро. Владата досега направила крупни чекори за развој на бизнисот во општеството, истакна министерот за финансии Кирил Миновски. Економските политики на владата се реформски во повеќе сфери, додаде тој, па поради тоа Македонија се вбројува во најуспешните светски бизнис земји. Намалување на трошоците за стопанисување, скратување на процедурите, поедноставување на административните постапки и друго. Ако се направи споредба со процедурите и трошоците кои што бизнисот ги имал пред десетина години или во споредба со развиените европски економии, можеме слободно да кажеме дека Македонија има повеќекратно поврзи и поевтини постапки. Представниците од Европската Унија кои присуствуваа на настанот додадоа дека тие секогаш даваат поддршка за развој со многу понудени програми за намалување на административниот товар, поддршка на иновативноста, како и поддршка на малите и средни предпријатија.